Еклатантен пример за злопотреба на власт и загрозување на здравјето и животот на граѓаните е најновиот тендер во здравството. Власта со овој тендер покажа дека здравјето и животите на незините граѓани се помалку важни од 35 милиони евра пари со кои треба да се одолжат мега донаторите на СДСМ. ВМРО-ДПМН предупредуваше и предупредува дека ќе дојде до овие нерегуларности со измени на Законот за јавни набавки и укинување на Советот. СДСМ свесно го смени Законот за да може сега да ги дели тендерите. Никаде во светот не може компанија, формирана пред неколку месеци, замислете април месец годинава, со капитал од само 5.000 евра, според тековната состојба на Централен регистар, да добие тендер вреден 100.000 евра, а не да зборуваме за фантастични 35 милиони евра, посебно во секторот здравство, каде битка водат огромни фармацевски компании.